Добар ден на сите. Согласно член 38 од Статутот на Општина Битола, свикувам Комисија за мандатни прашања, избори и именувања на Советот на Општина Битола на ден 28.3. во 13 часот. Присутни се сите пет членови на комисијата, со тоа што може полноправно да одлучуваме, го предлагам следниот дневен ред. Точка број 1, решение за формирање на работното тело кое ќе работи на регулирање на начинот на достава на стоки на територијата на Општина Битола. Точка број 2, решение за формирање на работна група за обезбедување на подобра сигнализација на пешачките премини пред основните и средните училишта. Точка број 3, решение за разрешување и именување на член на партиципативното тело за урбанистичко планирање на Општина Битола. Точка број 4, решение за именување претставник за член во управен одбор во ЈЗУ Здравствен дом Доктор Хаим Абраванел Битола. Точка број 5, решение за разрешување и именување на член во управниот одбор на ЈОУ Културен информативен центар Битола. Точка број 6, разгледување на извештајот за присуство на членовите на Советот на седницата на Општина Битола, одржана на ден 28.3.2022 година. Го ставам дневниот ред на гласање. Кој е за? Едногласно. Точка број 1. Решение за формирање на работно тело кое ќе работи на регулирање на начинот на достава на стоки на територијата на Општина Битола. Ги предлагам: Валентина Трифунова, комунално одделение од Општина Битола. Виктор Ивановски, комунално одделение, вработен во Општина Битола. Јасмина Бунеска Талеска, советник во Советот на Општина Битола. Томе Кукановски, јавно претпријатие за урбанистичко планирање, проектирање и инженеринг. Горанчо Мицевски, СВР Битола. Кој е за? Едногласно. Точка број 2, решение за формирање на работна група за обезбедување на подобра сигнализација на пешачките премини пред основните и средните училишта. Ги предлагам: Валентина Трифунова, комунално одделение, Општина Битола. Виктор Ивановски, комунално одделение, Општина Битола. Валентин Јанакиевски, комунално одделение, Општина Битола. Митре Атанасовски, одделение за економски развој, Општина Битола. Јасмина Бунеска Талеска, советник во Советот на Општина Битола. Алмир Адемовски, советник во Советот на Општина Битола. Жанета Ангеловска, советник во Советот на Општина Битола. Томе Кукановски, јавно претпријатие за урбанистичко планирање, проектирање и инженеринг. И девет, Горанчо Мицевски, СВР Битола. Кој е за, ве молам да крене рака. Едногласно. Точка број 3. Решение за разрешување и именување на член во партиципативното тело за урбанистичко планирање на Општина Битола. Предлагам да се разреши Зоран Стојчевски, а да се именува Ѓорги Ѓоргиевски, советник во Советот на Општина Битола. Кој е за, ве молам да крене рака. Четири за, јас не гласам. Е, па, не гласам јас, така. По точка број 4. Решение за именување на претставник за член во управен одбор во ЈЗУ Здравствен дом Доктор Хаим Абраванел Битола. Го предлагам Александар Пупуновски, доктор специјализант по ортопедија, улица, има податоци за улица и телефон. Кој е за, ве молам да крене рака. Четири за. Кој е против? Кој е воздржан? Еден воздржан. Точка број 5. Решение за разрешување и именување на член во управниот одбор КИЦ Битола. Предлагам да се разреши Виолета Налевска од општинска администрација, а на нејзино место да се назначи Викторија Христовска, дипломиран економист од општинска администрација. Кој е за, ве молам да крене рака. Јас имам предлог, се извинувам, пред Извини, повели. Да, ова. Значи, бидејќи се работи за културна институција, овде го предлагам член за управен одбор, значи, бидејќи доаѓа од делот на културата, добитникот на Четврнавирската награда од претходната година, значи, кој што едногласно сите како совет го донесовме и претходните години, тоа е Петар Мирчевски, значи, од битолски кажано пивцето. Колку што сум запознат, колега, овој предлог е на предлог на градоначалникот на општина Битола, бидејќи во КИЦ членовите на управен одбор, трите што се именуваат на совет, веќе ги имаме поминато, во материјали е, треба да биде вработен во општинска администрација. Претходно била Вики Налевска, Виолета Налевска, сега треба да биде е предлог Викторија Христовска. Мислам дека да, не, во материјали е. Не го имам проверено статутот, значи. Да. Се снимаме, се извинувам, не го имам проверено статутот, ако стави така, така. Да. Јас ќе го дополнително, значи, ни престои седницата нормално, можеме повторно таму да дискутираме. Да. Меѓутоа, ако е така, се сложувам. Не, да не се доведуваме во ситуација, бидејќи стварно, мислам, за името немаме ништо против. Знам, затоа зборам, затоа што ако е збораме дел на култура, окей, а ако е ред на општина Битола, на општина Битола, на општина Битола го има во материјали. Од градоначалник е предлогот за Викторија Христовска. Добро, го ставам на гласање предлогот на мандатната комисија. Кој е за? Пет за, едногласно. Со тоа е исцрпен дневниот ред. Ви благодарам за присуството.